Набавка на рударска опрема за Рек Битола и изградба на систем за топлификација на Битола, Новаци, Логоварди и Могила се двата тендери кои ги објавува Елем, а вредноста на проектите е околу 80 милиони евра. Генералниот директор на компанијата, Христијан Мицкоски, изјави дека јавниот повик за набавка на рударска опрема за ископ на јаглен во вредност од 34 милиони евра се обезбедени од сопственото тековно работење на компанијата, а ќе биде објавен денеска. Утре ќе биде објавен огласот за изградба на систем за топлификација во Битола. Проект вреден 46 милиони евра, од кои 7 милиони евра сопствени средства, а 39 обезбедени со заем. Повиците ќе бидат објавени во македонските и меѓународните гласила. Првиот проект е набавка на механизација која што ќе му овозможи на Рек Битола да самиот врши ископ на јаловина и јаглен без да ангажира надворешни кооперанти во износ од 34 милиони евра, средства кои што ќе ги обезбеди самата компанија од тековното работење. Истото опфаќа набавка на булдожери, набавка на грејдери, набавка на камиони дампери, багери и така натаму. Во текот на вчерашниот ден, Елем добила документ од КФВ банката во кој нема приговор на комерцијалната и техничка тендерска документација на АД Елем за објавувањето на јавниот повик за изградба на топлификацискиот систем. Документ кој го чекале за да може да се објави јавниот повик. Мицкоски изјави дека објавувањето на тендерските постапки е резултат на процес кој е почнат пред неколку години со многу пресметки и направени анализи. Проектот од огромно значење исто така за компанијата, но и за пелагониските општини, како и самиот град Битола, бидејќи ќе овозможи користење на топлината која што Рек Битола, отпадната топлина од производниот процес на електрична енергија во Рек Битола, истата ќе се користи за затоплување на домовите на битолчани, могилчани и граѓаните на општина Новаци, но исто така може таа топлина да се користи во процесот на загревање на пластениците, доколку имаме изградба на такви земјоделски објекти во таа околина. Мицкоски очекува набавката на новата рударска опрема за Рек Битола да придонесе за намалување на производната цена на електричната енергија.